Социјалдемократската младина денес од центарот на градот побара враќање на вреднувањето на спортот во Битола. Во знакот на бројот 10 упатија порака преку мини фудбалски надпревар одигран на плоштадот Магнолија. Токму во тој дух ги повикувам и охрабрувам сите млади да ни се придружат во заложбите Република Македонија, да направиме подобро место за живење. А тоа знае и може да го направи овој младешки ентузијазам. Овој победнички тим. Почитувани, овој мал спортски настан е одбележен во стилот на десетката. Бидејќи на добрите, од секогаш го избирале овој број. Резултатите од досегашната политика на актуелната власт во однос на спортот била погубна за битолските спортски клубови, велат од СДСМ, и фудбалскиот и кошаркарскиот клуб се веќе во втората лига. Затоа ние во програмата на Социјалдемократскиот сојуз ветуваме дека Пелистер ќе биде клуб како што се Реал Мадрид и Барселона, посебна ставка ќе имаме буџетот, кој што ќе одвојуваме за фудбалските и спортските гиганти од цела Македонија, кои ја прославиле Македонија уште пред ВМРО ДПМН да постоел. А тоа значи, нека ќе го помогнеме Пелистер и Пелистер ќе биде таму каде што заслужува, а тоа е најмалку што во првата лига се разбира. Очекуваме да ги видиме во Европа. Младите на СДСМ порачаа дека не им требаат спортските сали на ДПМН, ниту пак рекламните спотови, за да знаат како правилно и квалитетно да живеат.